почина 29-годишна трудница од Куманово која била ковид позитивна. Пред да и се влоши состојбата, бебето е извадено со царски рез на клиниката за гинекологија и акушерство. И тоа сега е во инкубатор. Жената била без коморбидитети во седмиот месец од бременост. 5 денови се лекувала во Кумановската болница и 3 на ГАК. Но резултатите од хемостазата била лоши. Се интервенирало со лекови за корекција на крвта, но и паѓала и сатурацијата, па е породена со царски рез. По пораѓајот е префрлена на инфективната клиника во Скопје и на машина била приклучена 48 часови. Починала ноќеск. По професија била логопед, но не била вакцинирана. Од Кумановската болница за Телма вела дека е направено се што било во нивните можности. Таа првпат дошла во болницата на 26 јули со симптоми на ковид, што потоа и се потврдило со позитивен PCR тест. 2-3 дена била третирана во дневна болница, примала антибиотска терапија и инфузии, но состојбата се влошувала. После 2-3 дена состојбата се влошила, имала лак пад на сатурацијата и поизразени симптоми на воспаление на белите дробови, таа е хоспитализирана на инфективниот одел. Но после 2 дена, таа им се пожалила на колегите дека не го чувствува бебето. Направена е веднаш и контролна лабораторија, која што покажувала влошување на лабораториските параметри и заради тоа таа на 4 август е префрлена на клиника за гинекологија и акушерство. За жал е ведене слушнатно дека починала, што е навистина жално и покажува колку е болеста сериозна и непредвидлива. Другите двајца починати кумановци пак во последното денонокие се на возраст од 49 и 74 години. 49-годишната жена починала после примена прва доза на вакцина. Мислела дека ја е лошо поради реакција од вакцината. Втората па примила прва доза вакцина и мислела дека е лошо од вакцината. Лошо, лошо, не поминува, што е, како е. Кажала дека примила прва доза вакцина, ајде тест, на тестот позитивна. Ја третиравте во болница или не? Да, третирана е и таа е отприлика 3 дена била кај нас, само е пратена веднаш од Скопје. Во починатите во последните 24 часа имало уште едно лице од Гостивар на 78 години. Бројот пак на заразени со COVID-19 се зголемува од ден во ден. Во изминатото денонокие, регистрирани се 398 ново заболени. Новите случаи на заболени од COVID-19 се од направени 6383 тестирања. Во Скопје има 136, Тетово 86, Гостивар 46, Куманово и Кичево по 23, а во останатите градови има по помалку од 20 ново заболени. Оздравени се 18 пациенти, а во моментов активни се 1994 лица.